Поинаков 10 јуни за учениците во Тетово и Тетовско. Овој пат летниот распуст учениците го дочекаа од своите домови. Денес завршува учебната година која во поголем дел се одвиваше преку онлајн настава заради пандемијата со коронавирусот. Од секторот за јавни дејности Тетово истакнаа дека здравјето на сите учесници во образовниот процес е приоритет, а летниот период ќе се искористи за инвестиции во образованието. Ние најавуваме дека ќе имаме инвестиции, како и секоја летен период, и оваа година за модернизација на условите во училиштава ќе имаме и инвестиции во голем дел од училиштава, се со цел за да во септември да бидеме поподготвени. Но ќе работиме и на усовршување на онлајн наставата, ќе работиме и за усовршување и на методите за овој вид на образование, на снимање на наставни единици, за да се усовршува датотеката на наставни единици кои што би биле еден вид на дигитална датотека, архива во училиштава, така да за сите можни сценарија да бидеме подготвени. Учениците во текот на месец јуни ќе ги добијат и свидетелствата. Се работи по протоколи кои што се од Министерството за образование доставени до училиштава. Повторно тука пред и се е здравјето на професорите, на администрацијата на училиштава. Се пополнуваат и е-дневниците, се пополнуваат и главните книги и дневниците. Веќе за матурантиве, денеска се одржуваат советите на паралелките. Оценките се заокружуваат во текот на денешниот ден. Имаат 3 дена рок на жалба, ако имаат оценки кои што нема да им бидат, да им се допаднат и може да се жалат за тие оценки сами матурантиве. Така да веќе на 14 и 15 ќе им бидат доставени свидетелствата на полуматурантиве, зашто од 16 почнува уписот во средните училишта. Додека пак за другите ученици во текот на јуни ќе се пополнат и дневниците и свидетелствата ќе им бидат доставени. Наставата беше прекината уште во месец март, а училиштата беа меѓу првите објекти кои беа затворени заради ширењето на коронавирусот.